Општина Бутел оваа зима подготвено го дочека снегот. Општината за оваа зимска сезона набави соларка и еден плуг за одржување на сервисните улици што се во надлежност на општината. Како што информираше градоначалникот Велимир Смилевски, соларката е со капацитет од 400 литри, која е монтирана на едно од двете мини камиончиња. Со набавената механизација е направена добра инвестиција и се надева дека и следната година општината ќе има можност да набави уште едно возило и соларка со цел да се задоволат потребите на граѓаните во општина Бутел. Општина Бутел за прв пат има и своја служба која што во зимскиве денови ќе биде на готовност и веќе во изминатите неколку дена се докажа дека она што како план ние, вработените во општината Бутел и граѓаните, веќе постигнуваме успеси во однос на комуникацијата, така да нашата служба 24 часа е спремна и одговара на сите потреби според барањата на граѓаните. Како што информираше градоначалникот Велимир Смилевски, на улиците во Бутел во изминатите 3 до 4 денови редовно се чисти и фрлени се околу 3 тони сол и 3 тони песок. Во изминатите 3 до 4 дена редовно се чистат селата Љуботен и Љубанци. Штом автобусите се проводни и се движат, значи е успешна работата. Се чисти и третиот влез од Радишани, затоа што често пати и таму се појавува снег. Се чисти дел од Визбегово кој што е во горниот дел и сѐ она што е потребно. Во комуникација сме и со Улица и патишта, каде што заедно си помагаме за да автобусите редовно се движат по своите линии. Градоначалникот Смилевски додаде дека соларката, плугот и багерот се во вредност од околу 4 милиони 182 илјади денари, а средствата се обезбедени од буџетот на општина Бутел.